Добар ден, почитувани гледачи. Добродојавте во уште една емисија Лилма. Јас сум Билкар од Најдовски, а денес сакам да зборувам за една билка која што може да се најде овој период, за една билка која што верувам дека на сите ви е позната, за една билка која што се употребува многу, па дури и во фармацијата, но и како е многу битна за народот и е доста позната. Денес зборуваме за гавезот или Симфитум официнале, значи гавезот или уште познат како црн корен во народот, како што реков, многу позната билка. Пред се, оваа билка се карактеризира така што значи расте до 1 метар, значи може да порасне до 1 метар во висина. Се карактеризира со тоа што низините листови се рапави, се издолжени, се меки и како што реков рапави и обложени, значи заедно стеблото со листовите се обложени со бели ситни влакненца, додека пак коренот е црн, пошто е наречен, како што реков, и црн корен, уште друго име за народно за оваа билка, доста разгранет ризом има и како што реков е доста дебел. На самиот врв се поставени цветовите, сега бидејќи ова е гавез од мојата градина, кој што јас го одгледувам. Може би нема да се види добро, но бидејќи е прецвета, значи сега овој период се бере листот и коренот, но на самиот врв значи се поставени неговите цветови кои што имаат лилјакова боја, односно виолетова боја, кои што се пак во форма на звончиња. Да напоменам дека има повеќе врсти на гавез кои што се употребуваат, ова е оној оригиналниот гавез кој што не е познат на сите, но покрај овој гавез значи се употреба и Симфитум тубеорсиум, значи тоа е тој жолтиот гавез, односно понискиот гавез кој што е нешто послаб со лековитост од овој правилниот гавез, но сепак се користи и сепак може да се применува доколку сте во изостаток на оваа билка. Гавезот се карактеризира со тоа што расте исклучително на влажни места, планински места преферира, расте покрај реки најбитно. Во хемискиот состав значи можеме да најдеме супстанции како што е ауксин, алантоин, значи ауксинот и алантоинот се многу битни супстанции, едни од најважните супстанции кога станува збор за оваа билка, но покрај нив значи содржи и танини, етерични масла, слузи и друго. Во народната медицина, значи гавезот и како е, како што реков, многу битна билка и многу важна билка и се употребува доста. Се користи пред се коренот и претежно се користи во 99% се користи коренот, но некогаш некои рецепти повикуваат и на употреба на листот од гавезот, или пак доколку сте во изостаток значи на корен, можете слободно да го употребите листот, само ќе морате количински повеќе да додадете за да би го имале ефектот како што би го имале со коренот. Да напоменам дека оваа предсе билка е отровна, со тоа што во нејзиниот состав содржи алкалоиди и морам да напоменам дека гавезот е исклучително за надворешна употреба, никако за внатрешна употреба. Во народната медицина значи предсе се употребува за најразлични болести на коските. Без разлика дали е тоа остеофити, односно шилци, може да се употреба значи кај остеопороза, може да се употребува кај за зараснување на коските во случај на скршеници, во случај на модрини исто така многу добар бидејќи ги повлекува самите модрини. Тоа сето се должи како резултат на супстанцата алантоин која што има дејство да почне регенерација, односно да почне да го регенерира самото штетено ткиво. Потоа, изварена билка за циркулација, за проширени вени, со само намачкување, без разлика дали правите масло од гавез, дали правите тинктура или мелем од гавез, значи може да се употребува на различни начини, но претежно билката гавез е за употреба на сите болести на коските. Како што реков, има дејство да регенерира, да обновува, со тоа што ја обновува оштетената раскавица, значи доколку имате проблеми со ревма, со најразлични болки, без разлика дали е тоа болка во коленото, болки во вратот, болки во грбот, болки во кичмата, изварена билка за тоа би ви препорачал топло да користите и верувајте дека нема да ви наштети, односно нема да ве разочара. Туку ќе имате многу плюс. Во 13 век гавезот
го користеле, бил користен од страна на младите девојки, на кои што им било одземена невиноста, значи тие правеле купки, правеле бањи, со тоа што значи самиот химен почнал да се регенерира и биле баш буквално како никогаш да немале односи до сега. Така да тоа е и научно потврдено, па ќе кажам, тоа се должи како резултат на самиот алантоин кој што се содржи во оваа билка. Помага и при тромбофлембитис, помага при воспалени проширени вени, помага при најразлични проблеми со коските, како што е загнојување на коската, зараснување на коската, скршеници, преломи, кај ишијас, кај гихт. Изварена билка да се користи ке овие работи, секако за подобрување на циркулација. Морам да напоменам повторно дека оваа билка е само за надворешна употреба, никако за внатрешна употреба, иако има доста рецепти кои што повикуваат за употреба на внатрешно на оваа билка. Јас не би ви го препорачал, бидејќи пред се самите алкалоиди кои што ги содржи оваа билка ја го оштетуваат црниот дроб, па затоа всушност можете да се предизвикате рак на црниот дроб, кој што никој не би сакал, нели? Затоа повторно напоменувам само за надворешна употреба, никако за внатрешно, односно конзумирање на тинктура, чај или слично од оваа билка. Мелемот се прави, како се прави мелемот? Значи мелемот се прави така што земате од прилика 100 грама корен од гавес или евентуално земате 2 до 3 шаки, односно раце листови од гавес, добро иситнати, добро истолчени, без разлика како го припремате. Потоа ги пржите во 500 грама свинска маст. Тоа добро се испржува, се остава да стои 24 часа. Значи, откако добро ќе се испржи, 24 часа. После 24 часа се процедува мелемот и се користи 2 до 3 пати за мачкање на самите болни места. Јас го имам мелемот од гавез веќе припремено, значи мелемот од гавез можете да го најдете кај мене, кој што, како што реков, може дури со првото мачкање да си ги решите проблемите со болките, да си ги решите проблемите со ишијас, гихт и слично. Морам да споделам едно искуство кое што беше многу брзо искуство, значи една моја пациентка која што имаше проблем со ишијас, значи таа го имаше проблемот негде околу 20 на години. После 7 дена со мачкање на овој мелем, веќе проблемите се реши, односно веќе почна да оди, бидејќи имаше проблеми со одот, се исправи жената, почна да оди и болките ги снема. Така да, како што реков, топло би ви го препорачал. За правење на тинктура потребно вие, како што реков, 100 грама корен или 100 грама листови од гавес се закиснуваат во 500 мл јака ракија, може да биде алкохол, не е битно, од 30 до 40%, па дури и 50% можете да користите корен за подобра екстракција. Се остава тоа да стои 21 ден со секојдневно проклатување, ја процедувате ракијата и потоа ја користите за мачкање 2 до 3 пати дневно локално, односно на самото место каде што е болката, односно каде што треба да го решите самиот проблем со истиот. Можете да ставате, значи, облоги, листови и корен варен во млеко, значи истата постапка, се зема една шолја млеко, се додава од прилика 2 до 3 лажици корен или 2 до 3 лажици листови од гавес, се вари сето тоа додека не се добие густина на каша, потоа таа каша се става на крпа, на најлон, било што се става на самото место при најразлични болки или отоци. Бидејќи делува на повлекување на отоците, делува на намалување на болките, делува исто така доколку имате проблеми со табаните, болки во табаните и слично, можете исто така да ги користите без разлика дали е мелемот или самата тинктура од гавес. Станува збор за една многу лековита билка, станува збор за билка која што верувам дека сите ќе ја имате, дека топло би ви препорачал на сите да ја пронајдете, да ја засадите во вашите градини, да одгледувате, да имате во секој момент достапно, бидејќи навистина е многу добра. Поготово би ви препорачал мелем од гавес со кантарион, значи жолт кантарион, помешано заедно како мелем за болки во кичмата, за најразлични проблеми во кичмата, бидејќи, како што реков, делува како блокатор, односно не само што делува при болки, туку и ги намалува и отоците и делува на обнова на самото штетено место. Покрај истото може да се користи при шилец во пета, може да се користи при шилци во врато, значи за спондилоза, за подобрување на циркулацијата самото место.
Потоа може да се користи при укоченост, може да се користи при истегнати лигаменти, тетиви, потоа може да користите при најразлични болки, при неубаво спиење, укоченост и слично. Значи, ке сите проблеми со зглобови и со коски, гавезот ви е ваш пријател и гавезот треба да го употребувате и да го имате. Се надам дека после оваа емисија ќе го наберете гавезот, ќе го најдете, ќе го одгледувате секако во вашите градини. Верувајте, повторно ќе кажам, многу лековита билка и повторно напоменувам, не е за внатрешна употреба, туку надворешна, исклучително во форма на масло, форма на тинктура или мелем. Ви благодарам за вашата гледност, ве поздравувам сите од ова наше цветно студио и ви посакувам добар ден.